Во 18 часот денеска пристигнува чудотворната икона на Покров на Пресвета Богородица. Македонија ќе биде сведок на историски момент. Оваа света икона, која е посветена на загинатите во трагичната несреќа во кочанската дискотека Пулс, отсега ќе биде сила на спасение, исцелување и духовна утеха за сите верници. Иконата ќе биде пречекана со голема почит на граничниот премин Делчево, каде ќе ја чекаат свештениците од Брегалничката епархија, предводени од митрополитот брегалнички господин Иларион. Според монасите од Рилскиот манастир, оваа чудотворна икона е создадена од рацете на иеремонихот Павел, кој цели 50 дена вложувал напор и молитва, изработувајќи ја со голема љубов и посветеност. По пристигнувањето, иконата ќе остане во црквата Свети Ѓорги во Кочани, а Мајката Божја Богородица ќе остане како вечен заштитник и застапник на Кочани, на сите оние кои што ќе ја побараат нејзината помош. Се очекува дека оваа светица ќе биде сила која ќе ги исцели душите и телата на сите што се во потреба. Овој настан носи силна духовна порака за целата држава, потсетувајќи на моќта на верата и чудесната сила на Богородица да донесат утеха и светлина во најтемните моменти.